Най-верен пишувач на историјата, бидејќи неа не ја пишувале победниците, неа ја опева народот. А народот ги опева големите настани, но и секојдневниот живот. И она што смеело, и она што не смеело јавно да се каже. Меѓу другото, ја опева и вековната борба за националното ослободување на македонскиот народ. Ги воспева големите битки, знаените јунаци, но и постојаниот отпор и жртвувањата на незнаените јунаци. Токму јуначката песна, токму историската балада ќе биде тема на оваа емисија. Македонската епска балада познава многу херојски битки за ослободување од ропскиот јарем
јуначки подвизи, но и многу паднати јунаци во неравна борба. Народниот пејач со посебно чувство ја воспева смртта на јунакот, оплакувањето на неговата мајка, но и големата загуба и неизвестна судбина на неговите деца сираци и на неговата жена вдовица, па пее. Стани ми, стани, сине Стојане, да видиш родна вдовица со 7-8 сирака, 9-ти сирак на срце. Одлично издание на емисијата Патува е песно со... Не можејќи да се истрпи поробувањето и многувековниот терор врз македонското население, многу млади луѓе земаат оружје в рака и се креваат во вооружен отпор. Заминувајќи во планина и напуштајќи го домот, тие уште повеќе ќе во отежнат животот на својата семејство, бидејќи ќе нема кој да го прехрани. Една песна вели вака. Послушај, сине мајка си, остави пушка берданка и таа саблја змијица. Купи си дзевгар волови, изорај таткови чифлици, насеј си бела пченица да раниш мајка и татко. Но обидот младиот војвода да ја послуша мајка си и да се ресоцијализира останува неуспешен. Тој знае дека ќе загине, но патот кој тој го избрал со крајна цел е слобода
или смрт. Oh,
Во многобројните битки за национално ослободување, многу борци загинуваат или биваат ранети на бојното поле. Во песните што народот ги испеал за ранетиот јунак, нивната епопеја не завршува со битката на бојното поле. Тие талкаат по гората, чекајќи го смртниот час, борејќи се со зверовите и птиците грабливки. Народниот творец им дава митолошка димензија на овие песни, бидејќи ги поврзува во соодност со птиците грабливки. Во најголемиот број на песните, орлите се представени како непријатели на ранетиот јунак, кои го надлетуваат и со нетрпение го чекаат да умре. Една песна вели: „Ја умри, умри, младо јуначе, да ти испија црните очи, да ти исколва белото лице“. Во некој од песните сивата орлица се јавува и како заштитник, чувар на ранетиот јунак, памтејќи ја неговата добрина, кога во пожар, предизвикан од силните битки, и го спасил нејзиното пиле орле. Thank you.
Народниот творец со посебно чувство пее за ранетиот јунак. Рече си го идеализира неговото јунаство, неговата неуништивост. Скоро во сите песни тој е представен со девет лјути рани, а десетата со нож прободена, штико прободена. Пред малку говорев за митолошкиот сооднос на ранетиот јунак и птицата грабливка. И додека орелот во најголем број од песните е представен како непријател на јунакот, соколот е представен како пријател, како заштитник, како курир на добриот јунак. Една песна вели. Долетале три сокола и на Јане говорат. Ајде Јане, со нас појди, ние лек ќе најдеме. Една друга песна вели. Ој ти пиле, пиле соколово, јаска ќе те прата на мојот виле. Писмо да занесиш на мојата мајка. Yeah.
Во епските спевови не е редок случајот на појавата на гавронот како црна злокобна птица, предвестник на ужасни битки и трагедии, како птица која ги собира дивите зверови на гозба со лешеви по бојните полиња. Како птица Аберлија, носејќи како плен дел од телото на загинатиот јунак. Песната за страшните битки кај Криволук веројатно ја испеала свршеницата на јунакот, која вели: над мене грозен гаврен лета, со клунот десна рака носи. На неа златен прстен блеска, што му го дадов на милиот мој. Yeah.